Одре. Вие машките толку не треба да се надпреварувате во големина. Затоа што голем пенис значи слаба ерекција. Да, јас сум чул дека тие се онесвестувале. Су имале голем пенис и кој и им идел крвта у... кај Стојко. Кај Глауцот. И они фаѓале у несвес и не знаеле што се случува после со нив. И дојаѓа друг бак кој се помал и ќе да работе. Место вас двајца ќе ме прашам. Дали знаете како се бања човек со голем пенис? Дали знаеш? Знам. Ама и тебе ти кажа. Ама не знаем, ама ја гледам на YouTube. Од таму знам. Како ме како кажи? Знаеш ли како на германски се вика пензионер? Шклуфтрен. Изабен. Изабен? Да. А е гей? Јас извинувам да нема е гејци овде. Срамота. Матиш бил кај е гејец, пајти. Кај е гејец? Е гејец. Како се вика? На германски? Да. Штедлер. Штедлер? Штедлер. А швалер на маджарски дали знаеш како се вика? Не. Ебеш, бегаш. А на јапонски? Чук-чук-ча. А на хрватски? Кучни дојемник. Хрватско е најдобро. Хрватско е најдобро. Кучни дојемник. Епа, морам тој мојот омилен тогаш да го кажам, девојче 14-15 години, станува да се бајле да доручкуе за предшколо. За девојче 14-15. Не, не, слушай, слушай, да, 14-15 години. Да не помисли на педофилија. Не, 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 ништо, не, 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 немам, се уште не. Се уште не? 14-15 девојче. Сутра, не знаеш како ќе се развиеш, Маја. Ние сме една чаура од која не знаеш дали ќе испадне гонце или пеперутка. Ти си уште во чаура. Јас сум уште гонце. Према пеперутка со крила. Се надевам на пеперутка, кај да... Ќе бидеш? Има манце као крилца, мислам... Гомно за крила, бро. Тоа биле семки од Ајвар. Значи, девојче 14-15 години станува да се валја да оди на школа, нормално, и гледа маш, 37-8, пешки рот, онаков, у кујна, нешто, вика, ти си новиот бебиситер? Вика, не, јас сум новиот мадафакар. Така да, тоа сакам да кажам за девојчето 14 годишно. Вака, што беше табу да се постави во театар во тоа време? Представи слободни као, разбуди се Кате, да се прошеташ по... Кажи го, по сцената, по неглиже. Да, ајде, по неглиже да беше, рака, беше. Малце да. Шекспиријански. Доста смела во тоа време. Расположени критиката, како те дочека, како беше тоа? Супер, помина представата, Тодорка Кондова, Зафировска ја режираше, Душко... Прекрасна, не ли? Дјер. Во кафе си, чиво што прекинува. Пела. Мак Петрол горива. Вода, иначе. Само да доврши да се дуки. Дали у тоа време критиката те оцрнуваше дека, не знам, многу експлицитни сцени или такви работи? Од секогаш сме важеле да не заборам во театарот за по-слободни луѓе. Да, да, тоа луѓе кои слободно го правиле тоа дури пред 350 души. Па беше бум представата, навистина беше околу тие слободни сцени, меѓутоа беше добро примена и доста публика имаше. Може заради тоа. Сигурно е заради тоа, затоа што сексот продава. Да. И тоа е доказ до ден денеска. А изгодна женска, мислим. Сексот најдобро продава за тоа, не правиме муа. Ја на времето, е. Слушай, кој не ископа слики од неја, се ова, пошто ги немаме тука, ама да. Ќе ставиме на монтажа. Слушай, јас сакам да донесам слики, а мажот ми рече, мајде да. И поморко, еве! А сакам да... Овој куча ги диване. Не, супер е, супер. Дали он ти има подметнување на јадење да закачиш вака килажа, зашто бил многу љубоморен? Не, имам хипотироида, болест и така да. Само здравје. Си ли ти живе и здрава? Ја мисля дека овој... Тебе не ти подметно... Сама си јадам. Сама ти кажа. Цела ноќ. Почнувам во 10, завршувам во 5 сабајле. И му подметнувам него. Сексипилитетот на жената ќе се сложите со мене не е само во тоа, нели во, него нешто што внатре... Како да се сложам, ја го тврдам тоа. Да? Да по себе знам. Е, го тврдам ова жена која ќе ми каже, ја го тврдам. Секогаш злато го тврдиш. Боле да јуља него да жуља. Да. Боле да јуља него да жуља. Ова ти е добро име за емисија на македонска телевизија. Подобро да лула него да жула. Подобро да лула отколку да жула. Па еве, ај кажи ти од твоје искуство, да лула или да жула?
Абе, ако може да жуља, па после нека љуља. Е, па ти многу сакаш. Прво да жуља. Добро, кога сме кај големината, вака, дали мислите дека мажите патат од комплексот на тоа, мал, поголем? Сите сакате да имате. Сите сакате да имате голем пенис. Дефинитивно. Дефинитивно. Океј, бе. Се слагам со тебе. Има такви кои признаваат. Да. Вака како тебе без предрасуди. Има и тие и да. Признаваат. Така, се слагам бре, брат. Има и такви кои не признаваат, тие се 80-90%. Нели? Затоа се употребуваат после виагри вакви такви и одеднаш слушаш на 40 години добил инфаркт. Зошто имал висок притисок, а човекот конзумирал активно виагра задните 10 години. Добре, значи таа е погубна, по крвниот притисок. Он мисли, он свршува, он цркнуе. Да умреш на вагина, брат. Ко херој, ко... Абе да не речам ко Гоце Делчев. Или Мирчаце. Морам да ви кажам, долго ми е смешна мајка ми, баш за тие предрасуди, кога гледаме филм, и сега не да се сексат, се љубат. Не, ама сте приметиле и има секси сцена и цела фамилија гледаме и одеднаш сите се занимаваат со нешто друго. Па и гледа дали ќе заврши, а овие таму на телевизија. Ти као... И вчера беше Верка куде мене. Абе, о, распија се, мами вегету и не ми го врати. Така. Продавала секс. А ово? Ај продава се, предава секс. Предава? Предава. На кога? Ори, она професорка, ти си курва, не може да бидете исто. Сега, веро, деца све знаем. О, веро, деца сега с факултет се радят. Сега са сексуални факултет се радят. Да, све знаем, бре. Време е да видиме зашто тебе те викаат. Цар на ноќните свирки и девојачките вечери и момачките вечери. Отпуштена љубав и Део и Тони, Део и Тони. Мојил с неон папира, не осеќа ми веќ. Moje ruke između ko ispredana noć. Neka li pa kliknu lavi po neku psovku ili grubu riječ. Ipak šutim, gušim srce, moram se napred dalje poć. Ide me. Magla suđa, magla Staline jedva čujno dobile tvoj glas. Magla svuda, magla oko nas. Prekasno je uzaludno, sve je dublji jas. Magla svuda, magla oko vas. Чудно, добре твой глас. Магла свуда, магла око нас. Прекасно је узалудно, све је дубли јас. Ајмо, добре! Ми
мислуват американци е најдобар кондом со гасна комора, со пет комора. Русија ги на силата со нуклеарно тамо. За добре, Ерик.